според многу луѓе експерти, Македонија има идеални услови за производство на органска храна. Меѓутоа, како да се зголеми производството, разговараме со еден од производителите на органска храна, кој што денеска присуствуваше на фестивалот на органска храна на Земјоделскиот факултет. Добар ден и добро дојдовте во вестите на Канал 5. Македонија има добри услови за производство на органска храна. Вие произведувате органска храна, меѓутоа како да се зголеми производството? Добар ден, јас сум Трајко Бождар, дипломиран шумарски инженер. Поздрав до вашата емисија, до вашата телевизија и до гледачите што гледат оваа емисија. Јас се занимавам со производство на киви, арония, органско производство, а почнав со комерцијално производство со киви 1990 година. Во 2005 година дојде на идеја да веќе почна да се буде луѓето за органско производство, за здрава храна. Мојата сертификација почна 2005 година и траеше 3 години во конверзија од комерцијално во органско. И од 2008 година веќе имам до ден денеска сертификат за органско производство на киви и на аронија. Мислам дека луѓето веќе се будат и знаат што значи здрава храна, предвидејќи најбитен и најважен е животот и здравето на луѓето. И досега со ова што се работи со овие химикали, со овие ѓубрива, со овие пестициди, се добиваат и многу заразни болести кај луѓето. Ме отпори на многу болести. Органското производство е храна на еднината за луѓето и за нивниот живот. Вие произведувате органска храна, задоволни ли сте со пласманот? Јас произведувам органска храна, киви и аронија. Моментално не сме за тоа што се уште немаме доволна количина за да биде изрезувано на сладските пазари, кај што се многу повеќе бара ова органска храна и многу е подценета. И тука веќе сме, како да кажам, на некоја граница, сме задоволни со овие семинари и со овие фестивали за органска храна, така да мислам дека и луѓето веќе насадуваат такви насади, што е многу здраво за луѓето и мислам дека ќе успееме во таа работа и знаеме што значи здрава храна и органско производство за луѓето. Еден од проблемите зашто луѓето не произведуваат, затоа што не може да се изведува, се количините. Нема доволни количини. Вие произведувате. Што според вас треба да се направи за да се зголеми производството? Како прво, мислам дека Македонија е мала земја, нели? Аграрна земја, него нашите парцели се сецкани, не се блоковски. Тоа е основно, значи треба да се земе еден голем замав или голем студиум, да има плантажно производство, да има окрупнување на парцелите. Тоа е многу добро и ова што е сега најмодерно капка систем, капка по капка. Тоа е исто многу добро. Тоа е едно. Второ, треба стимулација на луѓето што произведуваат органско производство, затоа што оно е секогаш 30% дава помалку се принос него што е конвенционално со овие вештачки ѓубрива што се ставаат. Не, затоа треба да биде цената малку поголема, барем 30-40%, со цел да има еден баланс за нормална цена. Тоа е едно. Второ, иако немаме големи количини на органско производство, многу е не добро што и ова не може да го продадеме ние на пазарите, затоа што се овезува од странство. Не само киви, не само аронија, и така и пшенка, така и орис, така се многу култури наши што ги имаме во Македонија, стоат во нашите амбари и во нашите подроми, а се овезува од странство. Еве јас, како за илустрација ви кажам, имам сега ова година 11 тони киви, а имам јас кај да ги чувам. Имам викендница, имам подром 3 метри, онака природно, лагер за чување, може да ги чувам и до мај месец. Али не е тоа, не е тоа за чување. Најдобро е продавање од нивата, од фармата право да се продаде на купците. Тоа е најдобро, али кога нема услови, мора и да чекаме добри времиња кога го нема производство да го имаш ти. Али тоа треба, значи, посебни услови. Што кивата бара температура до плюс 5 степени и влажност до 70% влага во просторијата за чување. Може ли да кажете зошто потрошувачите да купат органска храна и како да ја распознаат дали е органска, дали не е органска? Ова е малце тешко да се запознае храната дали е органска или не е органска, него најмногу битно ние имаме одговорност со добивање на сертификатите. Сертификатите се гарант за личноста што произведува на фармата органска храна. Инаку она не може да се разликува дали е органска или не органска, дали кива, дали јапонска јабука, дали аронија било што. Само сертификатот е гарант дека е органско производство од тај фарми што ја произведува. Колку од органското производство во земјава се извезува на странските пазари? Имате ли такви информации? Па, до сега немам чуено да се изведува органско производство од Македонија. Ние немаме кучиње за нас, а не па да изезуваме.
А сакам да приерам до граѓаните, за земјоделците, да се фатат за работа, за органско производство и што викате и стражаците, да се мениме према климата, према ова глобално затоплување. Значи да садеме насади кои што се продуктивни и кои се отпори на овие, на овие климатски промени. Тоа е основното правило. Ви благодарам на гостувањето во вестите на Канал 5. Благодарам и на вас. Се надевам дека земјоделците и потрошувачите ќе станат свесни за значењето на органската храна. Така треба. Така, реков, и пак ќе кажа за крај, органско производство е здрава храна и здрав живот за луѓето и долг живот. Ви благодарам.